преку шалтерите да обслужени даночните обврзници. Гледаме по талончињата каде Почитувана екселенцијо, почитуван министер, почитувани представници на медиумите, пред нас е модерен контакт центар кој ги исполнува сите стандарди за обезбедување на брза, лесна и квалитетна даночна услуга. Денес имавме можност сите ние да се увериме дека УЈП посветено работи на континуирано подобрување на услугите кон даночните обврзници. Подобрувањето на условите и пристапот до нашите услуги, вклучувајќи ги најранливите категории на нашето општество, понатаму развивање на кориснички ориентирани сервиси за фирмите и граѓаните, овозможување на електронска комуникација со нашите клиенти во секојдневното работење, полесен пристап до даночни информации, намалување на административните трошоци и поедноставување на постапките беа нашите цели. Целите ги постигнавме заедно со нашите партнери и со Европската Унија, чија поддршка од 1,5 милиони евра преку ИПА фондовите овозможи да имплементираме 7 проекти. Резултатите се пред нас. Воспоставивме контакт центар со една поинаква, модерна и пријателска околина за корисниците на нашите услуги и секако за вработените. Вградивме добри даночни практики преку соработката со нашиот твининг партнер, Шпанската даночна администрација. Обезбедивме поголем пристап до даночните услуги во најмалите места, овозможено со дополнителните 2 мобилни даночни шалтери. Задоволство ми е да најавам дека од денес даночните обврзници ќе имаат пристап до новата специјализирана веб страница contactcenter.ujp.gov.mk и двете нови услуги на Управата за јавни приходи Закажи средба и Информа. Од сега, секоја заинтересирана странка има можност да закаже средба со даночен агент во време кое нему му одговара, и тоа онлайн преку новата веб страница на контакт центарот или телефонски преку инфоцентарот 0833 000. Користењето на новата услуга Закажи средба ќе биде во прво време на доброволна основа, а од 1 мај 2018 година задолжителна доколку странката има потреба да оствари средба со даночните служби во регионалната дирекција Скопје. Од 2019 година услугата ќе биде достапна и за закажување на средба и во другите даночни канцеларии на Управата за јавни приходи. Информа е исто така нова услуга, односно електронски систем, преку кој овозможуваме на даночните обврзници да вршат онлайн пребарувања и да имаат брз и лесен пристап до општи даночни информации, до најчесто поставуваните прашања и одговори поврзани со постапките до даночувањето, пријавувањето и плаќањето на данокот и нивните даночни права и обврски. Нашата посветеност кон модернизацијата на даночната администрација и поедноставување на даночните постапки останува. Во овие процеси морам да истакнам дека клучна е улогата на вработените во Управата за јавни приходи и секако поддршката која ја добиваме од Министерството за финансии и нашите партнери, особено Европската Унија, со кои веќе заеднички работиме на поедноставување на постапките за пријавување и плаќање на персоналниот данок, но и развој и реинженеринг на даночните процеси со цел имплементација на нов даночен интегриран IT систем, проекти кои што ќе ја доближат Република Македонија до ЕУ практиките, ќе овозможат електронска даночна администрација и најважно навремена подготовка и исполнување на критериумите за влез на државата во заедницата на европските држави. Ви благодарам. An efficient tax system is a basis for sound management of public funds.
Such a system introduces citizens-oriented services and decreases the risk of corruption and tax evasion. This is why the EU pays significant attention to setting up a solid tax system. In times of economic difficulties, it is of vital importance for every government to improve the tax system of the country based on the principles of transparency, accountability, and fair tax competition. Почитуван министер, почитувана директорке, драги дами и господа, воспоставување на ефикасен даночен систем представува основа за здраво менаџирање со јавните фондови. Таков систем воспоставува услуги кои што се ориентирани кон самите граѓани, како и ги намалува самите ризици од корупција и даночно затајување. Токму поради оваа причина Европската Унија посветува значително внимание на воспоставување на солиден даночен систем. Во времења на економски потешкоти, од витална важност за секоја влада е да го подобри даночниот систем на земјата, даночен систем кој што ќе биде засниван врз принципи на транспарентност, отчетност и праведно оданечување. I'm happy to be here today to present the EU considerable support for the reforms in tax system. In the last 3 years, the EU invested 1.5 million euros in 7 projects that help the Public Revenue Office improve its performance and services. The contact call service center was renovated. IT equipment as well as office furniture were provided. A new website of the contact center was designed, offering timely information and modern online services to taxpayers. 2 mobile tax counters were purchased in order to ensure access to tax services for citizens living in remote areas. In addition, public revenue offices' capacities to deliver tax services were improved with the support of Spanish tax administration, Agencia Tributaria. Ми представува задоволство да бидам денеска тука со вас, да ја представам значителната помош која Европската Унија го обезбедува за реформите во даночниот систем. Во последните 3 години Европската Унија инвестираше 1,5 милиони евра во 7 проекти кои помогна на Управата за јавни приходи да ги ја подобри својата работа како и своите услуги. Контакт центарот во склоп на овој проект беше реновиран. IT опрема како и канцелариска опрема и мебел беа обезбедени. Новиот вебсайт на контакт центарот беше дизајниран во рамките на овој проект, кој што обезбедува навремена информација како и модерни онлайн услуги за самите даночни обврзници. 2 мобилни шалтери, даночни шалтери исто така беа обезбедени се со цел да се обезбеди пристап до даночните услуги за граѓаните кои што живеат во далечени предели. Покрај ова, капацитетите на Управата за јавни приходи да може да обезбеди даночни услуги исто така беа подобрени со поддршка од шпанската даночна администрација или управа Агенција Трибутарија. I'm taking this opportunity to thank all the colleagues who were part of the implementation of this project, especially those in the Public Revenue Office, and for their commitment and work. However, there are still major challenges ahead. The legal framework should be further harmonized with the EU standards. Tax collection should improve. New e-tax services should be introduced, and fight against tax fraud and evasion should be enhanced. Би сакал да искористам оваа можност денеска да им се заблагодарам на сите колеги кои што беа дел од спроведувањето на сите овие проекти, посебно на тие колеги кои што работат во рамките на Управата за јавни приходи, за нивната посветеност како и напорна работа. Меѓутоа, сепак постојат големи предизвици пред нас.
Правната рамка треба понатаму да се хармонизира, да се усогласи со стандардите на Европската Унија. Собирањето на даноците треба исто така да се подобри. И исто така нови услуги, нови онлайн услуги за даноци треба да бидат воспоставени. Борбата против даношната измама, како и даношното затајување, исто така треба да се зајакне. We need to bear in mind that the main reforms in the tax system should serve the interests of the taxpayers. This mainly means simplifying tax procedures and increasing the public trust in transparency and efficiency of the tax administration. In conclusion, I would like to reassure you that the EU will continue to support reforms in this sector. There are already projects planned under IPA II in an overall amount of 6.4 million euros. So I wish you a successful projects in the future as well. Thank you very much. Треба исто така да имаме предвид дека главните реформи во даношниот систем како главна цел треба да имат послужување на самите интереси на даношните обврзници. Ова воглавном значи поедноставување на даношните процедури како изголемување на јавната доверба во транспарентноста како ефикасноста на даночната управа. Да завршам, би сакал уште еднаш да ви уверам дека Европската Унија ќе продолжи да ги поддржи реформите во овој сектор. Веќе има проекти кои што се планирани во рамките на ИПА 2 во вкупна висина од 6,4 милиони евра. 4 милиони евра. Ви посакувам уште повеќе успешни проекти во иднина исто така. Ви благодарам за вашето внимание. Амбасадор на Европската Унија, господин Жбогар, почитувана директорка на Управата за јавни приходи, господја Лукаревска, почитувани вработени во Управата за јавни приходи, почитувани представници на медиумите и почитувани присутни. Јас најпрво сакам да искажам голема благодарност до Европската Унија, бидејќи таа многу силно ги поддржува реформските процеси во Македонија. Исто така многу е важно дека со поддршката се обезбедува изградба на административните капацитети, но исто така и воведување на стандарди и практики кои што значат доближување на нашите во Македонија со тие од Европската Унија. Овде сме, значи, за новој настан мора да кажам дека особено ги поздравувам заложбите на Управата за јавни приходи, кои што значат унапредување на услугите за даночните обврзници. Тоа е многу важно. Значи, важно е услугите на управата да бидат што е можно по-блиски до граѓаните, а од друга страна многу е важно да се каже дека Управата за јавни приходи е една од најважните алки во општеството, бидејќи го врши прибирањето на даноците, а само со вакви приходи може да се обезбеди финансирање на клучните столбови во општеството, тоа се образование, здравство, инфраструктура и се она што значи јавни добра. Ова се значи пари кои што се собираат од граѓаните и од фирмите, но потоа завршуваат кај граѓаните. Заради тоа е потребно да се обезбеди висок квалитет на овие услуги и ова поддршка од Европската Унија е особено значајна за нас. Јас морам да истакнам дека во програмата за реформи со јавните финансии 2018-2021 година, која што ние ја подготвивме заедно со Европската Унија, кој што треба на еден среден период да донесе доближување на сите важни елементи на македонскиот систем на јавни финансии до европскиот. Значи, еден од поважните елементи се реформите. Токму тука, токму во Управата за јавни финансии, каде што клучните реформи се во процесите за модернизација на оваа управа за јавни приходи и при тоа зајакнување пред се информатичко на информацијските системи, но и на процесите на управата. Веќе се направени чекори за поедноставување на постапките за пријавување и плаќање на персоналниот данок на доход од страна на фирмите и граѓаните
и се воведуваат нови кориснички ориентирани даночни услуги кои ќе бидат достапни во 2018 и 2019 година, кои што ќе завршат со предпополнета даночна пријава во 2019 година. Ја на крајот сакам да се заблагодарам на вработените кои што се тука во управата, тие вршат изворедно одговорна задача и во следниот период мораме уште повеќе да работиме, услугите да бидат доближени, да бидат што подобро можниот дагол за граѓаните. Ви благодарам.